Кошаркарите на Соколи со тесни 69-70 го добија вториот натпревар против Бутел и така обезбедија полуфинале против екипата на Ангели, која пак беше два пати подобар од Борец Баскет од Велес. Соколи се многу блиску до пласман во првата кошаркарска лига. Дарио Митевски, кој го носи дресот на Соколи од Штип, вели дека имало притисок на натпреварот со Бутел во гости, а како што вели Земне телевизија, екипата на Бутел игра добра одбрана. Екипата на Бутел е доста спремна екипа. Знаевме што не очекува, тежок терен е таму, имаше доста публика. Горе-доле се држевме на договореното, тоа што се спремивме за натпреварот. Имаше доста притисок на нас, екипата на Бутел игра доста добро одбрана и прави притисок по цел терен. Брза екипа е, малце пониска од нас, ние се изборивме со целата таа игра и иако губевме горе-доле прво полувреме и до кај четврта четвртина, се држевме до договореното, се боревме до крај и на крај, ете, малци не посака среќата и издвојувавме многу битна победа. Митевски Земне телевизија го најави на натпреварот од полуфиналето против Ангели, а притоа направи кратка анализа на противникот. Екипата на Ангели е солидна екипа, горе-доле се знаеме како играме во напад и во одбрана, ги знаеме играчите нивни, кои им се нивни предности, кои им се нивни слабости. Не очекува доста тежок натпревар. До сега завршивме 1-1 во натпревари. Ќе видиме како ќе биде на следниот натпревар и мислам дека треба да дадеме максимум. Како што вели Митевски, тие имаат постојано поддршка од штипската публика, а така очекува да биде и за соочувањето со Ангели. Да, Штипјани, публиката од Штип цело време не прати каде и да играме, и во гости и дома, ни дава доста голема поддршка и буквално ни се као шести играч на теренот. Натпреварот меѓу Ангели и Соколи е закажан за недела со почеток од 18 часот, а се игра во спортската сала Независна Македонија во Скопје. Треба да дадеме максимум, да се избориме, сепак е два натпревари за влез во прва лига. Ако го добиеме тој натпревар во гости, после ни следува натпревар дома, кај што ќе имаме повторно домашен терен, уште поише публика и би требало да, ете, се надеваме на влез во прва лига. Соколи на чекор од првата лига, сега следува полуфиналното соочување со Ангели. Првиот меч се игра во гости, а вториот ќе биде дома во Штип.